Брегалница утре во меч под рефлектори ќе го отвори четвртото коло на Првата македонска фудбалска лига на домашен терен против разнишаниот Башкими. За сините на Никола Кузманов ова ќе биде дуел во кој ќе се бара втората сезонска радост, а пак Башкими доаѓа во Штип во лоша серија со три порази од толку натпревари. Фудбалерот на Брегалница, младиот штипјанец Благој Хаџикимов, вели дека нема потценување и опуштање против никој. Се надева дека со поддршка од верната публика и амбиентот во вечерен термин да се стигне до триумф и нови три бода. Се подготвува максимално сериозно за секој натпревар и следен предизвик. Ова е Прва лига, нема слаби противници, нема потценување и опуштање против никој. Хемијата во екипата е на највисоко ниво. Целиот фокус е петок и натпреварот против Башкими на домашен терен. Вечерашниот термин под Исорот и пред нашата верна публика за нас е само мотив плюс за добра игра и нови три бода, вели фудбалерот на Брегалница Благој Хаџикимов. Брегалница досега има скоро една победа над Тарсими од 4:0 на домашен терен и два порази на гости од Вардар 2:0 и Шкендија 4:1. А пак Башкими во Штип доаѓа како единствен тим без бодови, но и без последен гол, откако губеше од Силекс во Кратово со 6:0, дома од Тикве со 0:5 и во гости од Тарсими со 1:0. Натпреварот меѓу Брегалница и Башкими се игра утре петок од 19 часот на градскиот стадион во Штип.